Основното јавно обвинителство Скопје постапувајќи во предметот за фалсификуваните лични карти кои беа предадени од страна на новинарот на Фокус Љубиша Арсит на министерот за внатрешни работи, презеден и за мерки и активности за расветлување на настанот, стои во соопштението на јавното обвинителство. Во вршење на истражни действија во тек на вчерашниот ден, успешно е спроведена акција по наредба на јавен обвинител, во која е пронајдена тајната работилница каде е вршено фалсификувањето на документите. Станува збор за обемен материјал, опрема и апаратура која се користела за изработка на фалсификуваните лични карти и други документи, како пластични образци, фолии за пластифицирање, машини за производство на фалсификат лични карти и пасоши. Полицијата при претресот одзела и неколку компјутери на кои имало лични податоци, фотографии за изработка на документи, како и аудио фајлови и други податоци важни за натамошната истрага. Како што објавија медиумите, меѓу осомничените и лице дел од структурите на СДСМ неофицијално објавуваат дека токму тоа лице било во контакт со новинари блиски до опозицијата кои требале да ги пласираат фабрикациите. Од првичната проверка, осомничениот бил во контакт со лице кое е предходно обвинето во случајот шпион.